Денеска се завршува изборната кампања, почнува изборниот молк. Граѓаните имаат цел еден ден да размислат за кого ќе гласаат во вториот изборен круг. Како го оценувате сето она што се случуваше меѓу двата изборни круга? Општа Центар ја имаше највалканата кампања воопшто во Македонија, ако првиот круг беше обележен со кршење на штабови, со огромен број на црни летоци против мене, со канонада во медиумите, вториот круг беше обележен со директно учество или директна вмешаност на премиерот, кој што фактички знаат и сите во МРДПН беше шеф на штабот. Не очеков дека може докрај да оди овој линч со куп на лаги и невистини, а потоа антикорупцијската комисија да се вклучи со некакви прекршочни пријави. За мене, кој што секојаш сум го пријавал она што го имам во сите анкетни листови додека бев на јавна функција, јас немам што да кријам, затоа што јас сум чист, мојот образ е чист. Ако сака да ме представат како нивните кандидати, тоа е веќе нешто сосема друго. Меѓутоа, оно што е битно е што гласачите препознаваат кој како настапува во овој период, препознават кој изборуваш искрено, чии проекти се копираа во овој втор круг. Оно што е најбитно е што сум убеден дека граѓаните немаат дозволот некој од пустец да го бира градоначалникот, туку ние што живееме во центар да го избереме градоначалникот. Да го расчистиме уште еднаш она околу установите. Дали сето она што го поседувате како имот сте го пријавувале во оној анкетен лист на антикорупцијска комисија? Значи јас прво не поседувам, не знам колку за да биде тоа скриено и така натаму. Погледнете го соопштението каде што нејасно се наведува што сум направил, што не сум направил. Меѓутоа, за жал имаме антикорупцијска комисија која што како што е наведено во извештајот на Европската комисија работи како продолжена рака на владата. Она што е фрапантно е што пресконференција еден ден држи портпарол на владата, односно ВМРО да помене и повикува нели таа да се состане и да одлучи против мене и потоа таа го прави истото тоа. Една комисија која што 4 години ништо не работи, сега одеднаш се пробуди. Како и да е. Убеден сум од реакцијата на граѓаните дека со ова канонада, со овој линч, со овие гнасни лаги постигна сосема спротивен ефект и ги мотивира граѓаните во уште поголем број да излезат на изборите. Вчера дел од порталите регистрира дека се истоварани или веќе се донесени одреден контингент на гласачи од пустец. Дали вие некако ќе реагирате за ова? Значи, прво, ние поставивме стража, условно кажано, на сите места кои што ги нотиравме. Мене ми е многу криво, жал за државата, што не е за сходно ниту една институција да демантира, ако треба, на мојот наод, дека не само што има огромен број на лица од пустец донесени, вештачки вметнати, фалсификувано вметнати, спротивно на законот во избирачкиот список, туку дека во собственост на станот, на семејството, на носител на листата на ВМРО да помене, се наоѓаат петорица од пустец. Никој не реагира, ниту реагираше човекот кој што го прозав. Тоа доволно зборува прво за тоа какви избори се организираат од страна на владата, меѓутоа нервозата доаѓа кај ВМРО да помене. Не најмногу затоа што ги откривме овие фантомски гласачи, туку затоа што и покрај тие вметнати гласачи ние успеавме да победиме во првиот круг и се разбира ќе победиме во вториот круг. Добро, колку жители има Пустец? Излегува дека најголема општина во Албанија. Тодорович ќе биде градоначалник на Пустец, јас ќе бидам градоначалник на општинскиот центар. Ме интересира уште една работа. Неколку дена од како вие ќе објавите одредена идеја, план или проект, веднаш излегува вашиот против кандидат. Дали тоа стои во неговата програма, па си го пласира после или за што се работи? Тоа беше нешто што навистина беше фрапантно. Иако најави нели 130 дела, делот оние нели јадници на ВМРО да помене, тој во вториот круг ден по ден ги копираше моите проекти. Мене не би ми изненадало да излезе во непосредно пред самите избори да каже јас не сум Владимир Тодорович, јас сум Анде Жновски, да се обиде да добие победата. Она што е трагикомично е што не одговараше на прашање зошто го правеше сето тоа. Се обидов да направам еден трик, ајде да кажам. По четирите преса каде што тој одеше еден по еден да ги кажува на истото место да најави бесплатен паркинг, на истото место да најави Боемската улица во Дебармало, направив прес дека еден од моите приоритети ќе биде стопирање на градежната узурпација на водна. Видите, тој не го повтори тоа. Така да има пресој кој што ги презима, има пресој кој што не ги презима. Барем да го превземеш и тоа по да најавеше дека доколку победи, тој ќе остопира ова дивење на водно. Меѓутоа, граѓаните јасно кажа и во првиот круг што се случува. Јас овие денови на крај веќе всушност цела кампања во втор круг не водев битка против Тодорович, тој на крајот на кришта изгуби битката со мене.
Туку водев битка против владата, против Никола Груевски, кој што, како што кажав, е штаб на, на кампањата на, на, на Обштинен центар, и тој тоа нема да биде доволно. Добро, што е толку битно да се добие центар? Според новинарски информации, во владата имало жестоки дебати дека центар не смее да падне. Изјавата е, од оно што го дознав, дека доколку падне центар, ќе има наскоро воден избори. Зошто знаеме сите? Ревизијата на Скопје 2014 ќе започне од адресата на Советот, односно на Обштината Центар, меѓутоа завршната адреса ќе биде влада на Република Македонија. Ќе се дознае на кој начин и како се трошени парите на граѓаните од Центар, од Скопје и од Македонија. Мене ми е сосема јасен нивниот страф и велам дека тој страф е повеќе од оправдан кај нив. Дали ќе се организирате во недела, може би подобро од претходниот круг, за да се спречи евентуалниот фалсификат? Од тоа што го слушам од нашите симпатизери, гласачи, членови на коалицијата, па и од оние што ќе бидат контролори, мислам дека спонтано ќе почнат да се собираат пред општината. За жал, видовме сценарио кое што најмалку мислев ќе се случи во општинскиот центар. Прво, статистички најписмената општина имаше убедливо според процентот најголем број на неважечки ливчиња и потоа за жал кутиите се чуваа 3 дена од завршувањето на гласањето за да се избројат, се разбере како што ние им одговара. Овој пат нема да дозволиме да ни украдат победата. Вечерва почнува изборниот молк. Тоа е уште една можност да пратите порака и до владата, и до Тодорович, и до граѓаните. Што ќе им порачате? Господин Тодорович ме повика на коректна кампања. Ова беше на вистина се само некоректно, ова беше линч против мене и против сите оние кои што работат нови избори. Меѓутоа, реков, мене не ми интересира повеќе господин Тодорович, со него заврши во првиот круг и порачувам на владата да го прифати резултатот, да ја прифати волјата на граѓаните на Обштинскиот центар. Да се договориме да ја прифатиме волјата. Без фалсификат да организира утре избори и на чесен начин да ја прифатиме таа волја. Јас сум убеден во одлуката на оние што живеат во центар, дека ќе гласат за промена. На крајот на криштата 13 години Обштината е во канџите на ВМРО да помене. Конечно е време наместо за становите на Ларова, наместо за катните гражби на Тодорич, да почне да се работи според законот и да имаме еден чист, чесен мандат. Благодарам за разговорот. И благодарам и вас.